Можеме? Може. Може. Ќе го остварите вашето граѓанско право. Кажете ми кои се вашите очекувања од денешниот ден и воедно и второто прашање, како го оценувате периодот измеѓу двата циклуса кампањата? Пред се дозволете да ви заблагодарам вас на медиумите на фер и коректниот однос кој го имавте во цел овој и предизборен и меѓу двата круга изборен дел. Секако ќе го остварам моето граѓанско право, највисокото право на овој убав сончев ден денес во Битола. Ги повикувам секако битолчани, горд достоинствен народ, граѓани, самостојно по својата волја, со сопствено убедување, без притисоци, масовно да излезат и да дадат поддршката на најдобриот. Да си го остварат своето граѓанско право. Битола заслужува, Битола е град кој заслужува да добие мирни, фер, демократски избори. Во однос на вашето прашање за оценката, имавме турбулентен период, тоа го видовме сите. Период кој еве години сум, да речеме, и во избирачкиот процес, и како набљудувач, и како член на избирачки одбори, период кој не памтам да бил исполнет со толку и медиумска кампања, и помпа, и со притисоци кои беа меѓу двата круга. Се надевам дека битолчани достоинствено, храбро и одважно, повторувам, ќе излезат и ќе го остварат своето граѓанско право. На крај краишта да ги заборавиме сите лоши работи, денес е недела, да излеземе, да гласаме, да прошетаме низ градот и од утре да се зафатиме со работа.